Можеш еднаш ме дефокусирава, ако не те викам кој го рокна за театар, него го испушти. Дали е тешко да се биде инфлуенсер? Не е толку тешко како да работиш некоја физичка активност, повеќе е психички тешко. И на моменти знае да биде ризично. Луѓе има што те сакаат, луѓе има кои што не те сакаат. Имаме одреден притисок да биде како што треба. Да, изложени сме на критики и на пофалби, но тоа е дел од работата и си ја прифаќаме. Дали сте били изложени на хейт коментари? Од кај да почнеме? Па цело време. Има луѓе што ќе те сакаат, ама и што нема да те сакаат. Знаат да ме погоди некогаш, ама полесно можам да се носам сега за разлика од претходно. Која била најризичната ситуација која се случи? Никада немам зборано за ова, прв пат еве јавно кажам, имам стокер, а доста долго време си има случувано луѓе да пробаат да ме горат со цигари во дискотека, да фрлаат чаши по мене, имаат извадено нож кој тие малите што се На почетокот не бев научена на таков хейт. се комплименти добиваш. Јас повеќе комплименти. Колку време се познаате? Повеќе од 2 години, да? Да. Најдобрата особина на Александар? Има многу. Неговата енергија е неопислива. Не дека е мој, ама на вистина е така. Интересно како се запознавме усвари. Освоив награда за инфлуенсер на годината за Прво интервју за во неговиот живот. телевизија. Да, она ми го Беше правиш. со мене. Ти сакаш мене да ми направиш интервју и ја гуш, дури ја Почна гушна. да ме Кој гушка, прв пат во живот се гледаме,